Благодарам на сите што ми ја дадоа довербата за да бидам прв човек на Либерално-демократската партија. Со тоа јас сум и доста горда, а тоа е еден голем предизвик за мене, за сѐ поголема заложба, да вложам што повеќе труд и напор, за да можам да подигнам партијата така како што беше, важна и релевантна политичка партија. Ќе се залагаме за проширување на членството и да можеме да си формираме месни одбори, со тоа Либерално-демократската партија да зема поголем замав и да биде, како што кажав, релевантна политичка партија на нашата политичка сцена. Па нема што се буди. ЛДП бајаги пробудена после локалните избори. Се разбира, тоа се должи на изборите во општина Центар, но да, можам да се согласам дека треба да биде многу поактивна во општините. Струмичката организација има одлични услови да работи, има градоначалник од редовите на опозицијата и претседател на СДСМ. Во општина Центар има претседател на партијата, така да има одлична основа да покаже вистински резултати. Така, значи ли тоа дека ќе имаме нови избори по сите останати општински организации на ЛДП во Македонија? Нема, редовна активност. Некаде си останува раководството, некаде имаме ново раководство. Ова е еден од градовите каде што ќе имаме, општини каде што ќе имаме промена на раководството, нов претседател, ново раководство и сето тоа треба да придонесе за една поинаква атмосфера и да влеземе спремни во она што не очекува. Не очекуваат претседателски избори. Ја знаеме желбата на власта да има и парламентарни избори. Наша задача како опозиција да се организираме добро и да ги дочекаме тие избори спремни.